va, toi. Проследете го прегледот на вестите. На седницата на владата на Македонија е донесена одлука за определување на невисоките цени на одделни нафтени деривати. Според неа, малопродажните цени на нафтените деривати во просек се зголемуваат за 7,5%. Тоа е резултат на покачувањето на цената на суровата нафта на светскиот пазар во последниот период за околу 14%. Владата, меѓу другото, ги прифати измените и дополнувањата на законот за начинот и постапката на исплатување на депонираните девизни влогови на граѓаните, за кои гарант е Република Македонија. Собранието на Македонија и денеска ќе ја продолжи 57-та седница. Вчера пратениците повторно ја продолжија расправата по информациите за случувањата за време на вториот круг од локалните избори во Охрид, за текот на изборите во западниот дел на Македонија, како и за загрозеноста на личниот интегритет и безбедноста на пратениците на ВМРО, Вистинска македонска реформска опција, нивните семејства и нивните имоти. Во расправата пратениците од ВМРО-ДПМНЕ го отфрлија тврдењето на опозицијата дека за инцидентите во Охрид за време на локалните избори било направено сценарио во изборните штабови на оваа партија и на Демократската алтернатива. Владеачката коалиција на Црнагора нема да учествува во идната Југословенска сојузна влада. Изјави црногорскиот председател Мило Џуканович на средбата со југословенскиот председател Воислав Коштуница во Подгорица. Во соопштението објавено од канцеларијата на Џуканович се вели дека црногорскиот председател нагласил дека се залага за диалог со Србија во врска со нова заедница на држави. Поглаварот на Српската православна црква, патриархот Павле, на средбата со шефот на Југословенската армија, генерал Небојша Павковиќ, му се заблагодари за улогата што ја одиграла армијата за време на изборната криза во Југославија. Павковиќ од своја страна подвлекол дека армијата ќе продолжи да действува според уставот и интересите на народот и државата. Павковиќ исто така истакнал извесни елементи на српската опозиција и на силите за безбедност се надвор од контролата што ја загрижува војската, бидејќи се обидуваат да прикажат анархичност во земјата. На Блискоисточниот мировен самит во египетското одморалиште Шарм ел-Шејх е постигна договор за прекин на тринеделните палестинско-израелски насилства. Американскиот председател Бил Клинтон им оддаде признание на израелскиот премиер Ехуд Барак и на палестинскиот лидер Јасер Арафат за напорите за постигнување спогодба со која ќе се стави крај на насилствата, а пошто ќе продолжи диалогот за мир на Блискиот исток. А во меѓувреме продолжуваат насилствата на западниот брег и во појасот Газа. Во меѓусебни престрелки загинаат двајца палестинци, а десетина се повредени. Истовремено, по објавувањето на договорот за прекин на огнот, во жестоки насилства во источен Ерусалим се ранети тројца израелци. Прогноза за времето. Сончево со умерена облачност и со слаба магла по котлините. Температурата ќе се движи од 20 до 25, а во Скопје до 22 степена. Тоа беше прегледот на вестите. Пријатно.